знаете, ја лоцираме на пазарчето Буњаковец, конечно пристигна и таму после. Молам? А, Тавталиџе, да, се извинувам. И вчера го мешав ова. Буњаковец, Тавталиџе, Буњаковец, Тавталиџе и ете Кате отиде во етер. Што да ти кажам? Така е, така е. Во Тавталиџе си, така? Нема проблем, се наоѓам. Така е, на пазарчето Тавталиџе се наоѓаме, да. Како е утрово таму и дали дождот малку ги поремети работите или си има граѓани кои што си ги набавуваат, си пазарат? Да. Па сѐ уште нема, не гледам луѓе кои што пазарат. Ќе ни каже Насер Исмаили, денешниот наш, нели, соговорник, што и како се случува на пазарчето Тавталиџе. Договорени сме јас да помогнам што се однесува до редењето, заради тоа што се доаѓа, Насер, кога доаѓате? Некаде? 10 до 7, 15 до 7. 15 до 7. И почнувате со редење роба. Со редење, откривање, нешто роба тука се збира, нешто останува вака како што е, после другото, ем класираш, ем чистиш, ем тоа што не чини позади таму. Позади втора класа? Да, да. Така. И така тераме. Добро, дајте ми ги сега тие, јас што треба да ги редам и кажете ми што треба да правам. Значи, најпрво треба да редиш кромид. Значи, имаш лупен кромид и црвени. Добро. Дел. А вие може да ми кажете? Овде, стави ги врз компирот, благ компир тука. Што да ставам врз компир? Ова, да не ви биде да не ми помогне, тешко. Да не ми падне. Е, добро. Така, да. И сега овие триве да ги ставам кај? Кај црвените тука. А, овие тука во една гајба се двете. Готово. Значи да има повише, значи имаме од другата страна имаме. Овие поубави се. Вака треба? Било како, па сега. Добро. Еве ги. Јас на крај шлакот ќе му удрам. А, гледаш, има и шлак секогаш. Да. А овие тука, така? Да, исто. Врз тие. Пошто овде само за изложба да се види дека имам уште таа страна има исто имам вака. Од другата страна. И кажете ми сега, тројца браќа, Да. вредни, колку време ова го работат? Значи, јас сум тука од 80-та година со поголемиот брат, постар од мене има скоро 2 години. Добро. И тогаш бев јас средна школа и така работевме. Значи се погоди смената, он прва, ја втора. Добро. И така се менувавме. И рачунам Колку години имавте кога почнавте? 16 години. 16 години. Актуелно зборам. А, така. Иначе јас сум почнал уште 10 години. Учев тука во Братство. Учев. А татко ви ова го правеше исто, или? Не, татко ми работеше треска, ама он се занимаваше со земјоделие. Се занимаваше. А во спротивно ние кога пораснавме, нели, татко ми сега да не пушти нели нас лево десно, нели, ко некои деца што Да. Да не правите лоши работи, да. Така. И сега ни купуваше малце роба, малце, колку да се рече дека сме врзани. Пред продавница, пошто ние сме од Нерези, Добро. пред продавница од Нерези, таму живеевме, сега сме од Нерези средно. И ќе земаме гајба една, ќе редиме крстаица, пиперка на комад, парчиња, нели? И така почнавме до кај 16 години. На 16 години отворивме фирма, од тоа значи од 80-та година до ден денеска ние уште тераме со фирма. Па тоа е многу. Тоа се 42 години. 42 години. Да. Пу. Дури мене не ми се верува дека имам. Да. Дека толку време сте овде. Да, да. Кога има дожд, еве како овој денешниов ден, има ли помалку луѓе на пазар? Има, има. И тоа влијае и те како. Многу. Да, или пак кога е времето лошо, лошо, тап се појавува, да речеме, за викенд, убаво време, вака, знаеш, сонце. Да. И сите муштери горе се. Нерези тоа уводно, нели? И сега тие на враќање околу 2, 2 и пол, 3, на враќање, тогаш земаат нешто. Аха, од пазар. Да, од дома, да. Да. Имате ли поделени обврски тројцата браќа, што кој прави? Постариот брат иде по набавка. А, постариот. Да. Добро. Јас како втор од браќата доаѓам секој сабајле тука. Редам со еден од, дали од внуците, дали од со син ми. Добро. Да. А Амир, директорот. Директорот? Овој што ги пишува овие да, сите. Тие што ги пишува, тој доаѓа околу 10, 10 и пол. Баш е директорски. Да. И после јас некаде 2, 2 и пол идам дома, а постариот брат кога доаѓа со набавка, значи, редиме се што треба, он си заминува дома, некогаш 11, некогаш 12 ваѓа, и одмара така 2 сата, 2 и пол, и така се менува, пошто Амир до кога има работно, директоров до кога има работно време? Од 10 кога доаѓа на затварање, 5, 5 и пол, да. А, добро. А тоа вака на недоговорено или договоривте баш убаво на почеток? Не, бе, така, спонтано испадна, да. Така е, да. Значи, да. Сега, знаеш како, ако се договориш, не испаѓа така. А вака спонтано подобро испаѓа. Да. Кажете ми, сега ми спомнавте пред да почнеме со линкот дека сега е овој период, некако се наоѓаме токму во период кога наше производство нема многу, значи има луѓе малку кои што останале, нели, со домашни производи убави, за да бидат лични на пазар, и сега додека ги чекате оние под оранжерии или во пластеници што чуваат, малку се зголемува цената, па и вие не можете да им објасните на муштериите. Што се случува Види, сега? Тој што е свесен, тој знае како иде процедурата. Ама некој, знаеш, кога гледа само право вака, не гледа лево, десно, да, и но он сега, гледаш, малце нема, овој ги покачи. Тоа не зависи од нас. Всушност, значи, вие ги набавувате поскапо, така, заради тоа што помалку има на пазарот. Како што рековте вие. Да. Значи, овој период, овие земјоделците што се тука во кругот на Скопје, селава, значи, тие веќе завршаваат, нели? Да, со производи сега. Да, нормално. И после, нели, тој што садел покасно, и тој има. И сега на него, како викаат оние, кецов џокер, нели? А, така е. И му дошла топката во леј, и сега вика, слушај, мо, робата ми убава, абе, толку беше вчера, толку, ама денеска толку. И си ти си принуден, мора да земеш. Така е. И сега, кога ќе земеш поскапо, нормално ќе ставиш поскапо. И муштериите се бунат, ама тоа, знаеш, кај нас како сакаш со три дена. Да, да, да. А имате свои некои луѓе од кои што си зимате години наназад, ако сте веќе 42 години на пазар? Имаме, не значи дека си врзан нонстоп, мора да земе. Се ми одговара квалитетот и цената, нормално. Нели, ми одговара, правиме договор, пошто ние претежно работиме со бирање. И сега, не значи дека, да, да, значи, да речеме, ако е 5, може да дам 6 да ми убави, ако ти одговара. Така. Значи, само убавите се овде, на ова пазарче. Се надеваме дека така, некогаш и ние ќе скрстиме налево. Така. Знаеш, од кај знаеш што има мачка во вреќа, што викаат, нели? Да, дали кутија, дали вреќа и така. Како поминува денот на пазарчево? Саци прави кафе, тоа го дознавме и од Амир во она прво линковско вклучување. Да. Види, интересно е. Да. Значи, ако не е интересно, јас овие години не би ги направил тука. Значи, и секој ден имаш по некоја слика нова, не, ме разбираш? Или некој... Никој ден не е ист. Не, нема шанса, биде. Да. Да. А во спротивно, сега, да бидеш намуртен и тоа не е интересно. Да бидеш насмеен нонстоп, па и тоа ќе рече, овој шекнал, не? Подобро, вака, има такви муштери што идат, кажуваат вицови, има муштери што кажуваат некои проблеми негови, нели, нивни. Да. И што се вика, се менуваат муабетиве секој ден. Да. Да. Тогаш зборувавме, кога сте биле внатре, во затворениот пазар, нели? Имало муабет, викања, нели? Да, викаш муштери. Како викаш муштери, како се викаш? Значи, тоа Таа што ти е најубава роба? Не. Или? Порано немаше, да речеме, многу избор? Да. Една тезга да има како што имам сега. Да, да. Значи, четири-пет артикли. И сега некој што иде со еден или две артикли што иде, и тој сега сака да прода побрзо, сега може да ќе пушти цена, може да не, и сега вика гласно да слушат муштерите, да ме тука да речеме компир има. Разбираш? А, така, компир, ама намален овој, така, така. Тоа е муабетот или не мора да? Не, не значи цената, да, да. Само да фали својата роба, дека имам тазе компир, имам тазе ова, и така муштерите некои уживляваше порано, не уживаат у такви моменти. Ајбе, нели, деца порано, ај ќе идеме кај овој, пошто стварно интересно, вика, гревота некој вика, ај ќе земеш. Ама сега тоа више умре. Само да прашам, Цаци, до кај ни е кафето? А, готово, и кафето стигна. Да. Насер, супер. Е, сега морам да кажам дека и овие супер се, како да кажам, поракиве. Она, не знам дали ја гледаат, дали може да ја видиме, не е се до големината. За шери доматите тоа, да, значи. За шери доматите е можеби најинтересната во овој дел, јас што ја видов сега, но убава е и каде е ова? Е ова. Ти немаш благе везе. За пиперките везени. Да, везените пиперки. Значи, благе везе, обично се употребува тој збор. Да, да, да. Ама тоа значи за пиперка везена. Така е, да. Е, добро, тоа е тоа. А кога се првите муштери, само да ни кажете, отприлика во денот? Види, сега се менуваат секој, да, да речеме, да. Значи, има некои сабајле доаѓа и зима за на работа. Так. Ама претежно зимаат после 10, 11 доаѓа. Аха, тогаш најмногу има. Не, гужва нема. Гужва нема. Нема тоа, умре гужвата. Да. Само кога беше тоа пандемијата, нели, пред 2 години, да, тогаш беше луња, сите дома, кафане работат, и сега тој период, да, се сретнеш. Па тие 2-3 месеца што беше најкритично. Иначе сега таква гужва не постои, пошто сега маркетите работат до 10 сат на вечер. Така, значи се има и се може да се најде. Да, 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 да. Насер, ви благодарам за ова поделено искуство. Се одјавуваме од пазарче Тафталиџе, јас, Насер и Наум пиеме кафе од Цаци. Здравје, кафе, На здравје, Кате. И фала за сликата што ни ја пренесовте од пазарчето Тафталиџе.